На 11 декември победија граѓаните на Република Македонија заедно со ВМРО-ДПМНЕ. Победи концептот на унитарна и мултикултурна Македонија. Време е СДСМ да се помири со поразот и да прекине со погубното сценарио за урнисување на нашата држава, се наведува во денешното соопштение од ВМРО-ДПМНЕ. Од партијата потенцираат дека граѓаните на 11 декември не гласаа за официјализирање на албански јазик, двојазични банкноти, кантонизација или федерализација. Време е да сопре очајничкото однесување на Зоран Заев и СДСМ, кое оди против волјата на граѓаните. Целата јавност гледа дека Зоран Заев е подготвен да ја свитка кичмата за личниот интерес и болната желба за власт, стои во соопштението од ВМРО-ДПМНЕ. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски вчера во телевизиско интервју посочи дека доколку албанските партии ја донесат СДСМ на власт, ВМРО-ДПМНЕ како партија е подготвена да ја поддржи СДСМ како малцинска влада со нејзините пратеници. Доколку СДСМ се откаже од законот за јазиците, платформата од Тирана, редефинирањето и урнисувањето на државата. ВМРО-ДПМНЕ со 51 пратеник и неговите плус 49, 100 пратеника, ќе му даде поддршка да биде малцинска влада во период во кој што ќе се договориме. И ќе му даде поддршка за сите закони што сака да ги спроведе. Освен оние што се за редефинирање на државата, како што се, на пример, од типот за бинационална држава, од типот на понижување на другите етнички заедници, како што сега се прави со овој закон. Се понижуваат максимално Турците во Македонија, Србите, Бошњаците, Власите, Ромите, останатите. Освен ако се работи за закони кои што удираат на темелите на нашата држава, на идентитетот, на името, на унитарноста, за кантонизации, федерализации и слични работи. За се друго, ако го донесат албанските партии на власт, ние сме тука, ВМРО-ДПМНЕ, да застанеме и покрај тоа што сме убедени дека неговата програма надвор од овие работи нема да ја донесе добро на Македонија, за да ги спасиме овие работи, подготвени сме да му дадеме поддршка и да има не 62 пратеника, не 67, туку 100 пратеника во парламентот кои што ќе го поддржуваат во време во кое што ќе се договориме. Само да запре со уривање на националните и државните интереси заради неговата желба да дојде на власт и да стане премиер. Груевски му порача на Заев, доколку сака да дојде на власт, да ја спроведе програмата од изборите без редефинирањето, односно тоа да го направи без да удира по државните и националните интереси. Од ВМРО-ДПМНЕ во денешното соопштение потенцираат дека за нив државните и националните интереси, како и интересите на сите граѓани на Република Македонија, секогаш им се пред се и над се.